за комшията си Вела от Зумрудка и Елмас. Yeah!
Ние продолжуваме понатаму. Сега е на ред да заигра Алена од Севержан, ќерката и Себикана. Здраве нека е, одиме понатаму, а сега е на ред да заигра братучедот Алфред со сопругата Санева. Нека се јават, кај музиката? Thank you.
Zdravi muzika! Da zdravi nekaj. Da oslobodime muzikata, da go oslobodime i patot. Ке направиме еден фамилиарен овде чочек сите, значи играме фамилиарно сите овде и тоа мислам дека треба да биде Файрон, овде ке играме.